Министерството за економија, согласно Зелената агенда, утре ќе го објави јавниот повик за субвенционирање на дел од трошоците за купување и вградување на уред за погон на ТНГ, метан или друг вид алтернативно гориво во возилата. Сите граѓани кои што од утре ќе вградат ваков вид на уреди во своите возила, ќе можат да остварат право на поврат од 50% од средствата за вградување на плински уред, но не повеќе од 18.000 денари, односно 300 евра. За да добијат субвенции, сопствениците на возила производени од 2005 година па наваму треба да извршат купување и вградување на уред за погон на ТНГ, метан или друг вид на алтернативно гориво во возилата под денот на објавувањето на јавниот повик во некој од фирмите кои вршат продажба и вградување на таквите уреди.